Сон на секој спортист е да учествува на Олимписки игри, кое е најголемо спортско натпреварување, велат Милијана Рељиќ и Анастасија Мојсовска, кои ќе ја претставуваат Северна Македонија на претстојната Олимпијада во Париз. Милијана ќе ги брани боите на државата во таеквондо, а Анастасија во спортско стрелаштво. До учество на вака голем настан, велат, стигнале со напорна работа. Последните 5 години тренирам 10 пати неделно, а исто така ги анализираме и противничките, ги гледаме нивните слаби страни и гледаме со која техника можеме да ги победиме. Мора тренинзите да бидат индивидуализирани и целни за професионалните спортисти и само така може да се постигнат врвни резултати. Учеството на Олимписките игри за мене значи остварување на мојот сон, а верувам и сон на секој спортист. И за таа цел јас заедно со мојот тренер Јордан Тасевски напорно работиме, се спремаме со точно дозирани тренинзи кои што ќе ја подобрат мојата форма. Милијана во Париз оди со големи очекувања, се надева дека ќе ја израдува македонската јавност. Моите очекувања од Олимпијадата се да донесам медал. Анастасија се надева дека достојно ќе ја претстави државата. Се надеваме дека на овие Олимписки игри ќе ја претставиме нашата држава во најдобро светло. А што е потребно за добри резултати? За големи резултати потребна е силна волја, пред се дисциплина, да се тренира секојдневно, да има одлични услови, барем спортска сала, која што ќе биде достапна во секое време за тренинзи. Ние имавме доста проблеми кога училиштето не работеше, немавме каде да тренираме и нормално финансии, па многу имаме вложено и лични средства. Потребно во овој спорт за да се успее е целосна посветеност, издржливост, истрајност, трпеливост и секако поддршка од фамилијата и секако тренерите и сите оние кои што се со нас на нашиот пат до успехот. Моментално условите за тренирање на спортско стрелаштво во државава се најдобри што биле досега. Имаме истите услови, може да кажеме дека сме рамо до рамо со целиот свет и може да се бориме. Таеквондо Милијана почнала да тренира кога имала само 7 години. Анастасија, која во Париз ќе настапи во дисциплината 10 метри воздушна пушка, со овој спорт се занимава од 2016 година. Тие се само дел од неколку члената делегација од Северна Македонија која ќе учествува на Олимписките игри. Боите на државата засега ќе ги бранат и маратонецот Дарио Ивановски, Еди Шерифовски во џудо и Владимир Егоров во борење. За Гласот на Америка, Мики Трајковски.